Знаеш што ден е денеска, така? Знаеш дека 100 кила на бенч за тебе е дим. Идеш директно на 130 кила. Абе, каква загревање, току ми цимоли ке се загрева лон. Види ги по теретана, бе. Макни ми се да направам на бенчот. Ставаш 20-ка, ставаш 40-ка, ставаш 60-ка директно, без загревање. Ставаш појасот, седнуваш, фокусирано, денеска примерна цел е да кренеш 130 кила на бенч. Идеме, 1, 2, 3! Не знам дали ти е познат дечко од преходното видео, ама ја ги имам видено такви многу минанис. Овие 10 плюс години кои што се движам низ теретани. Може би ти изгледаше смешно или чудно, ама секој од нас во дадена точка од нашата вежбачка кариера правил глупости, правил почетнички грешки, кои помаце, кои поише. Денешното видео ќе биде токму за тоа. Кои се трите најчести грешки кои што ги прават почетниците во теретани? Грешка број 1, жртвување на правилна форма на сметка на кревање на големи тежини. Ќе кренам два прста, ја ќе застанам прв во таа категорија и сигурен сум дека многу од вас ќе се пронајдат во таа категорија како некој кој што прв влегува во теретана и фокусот примарен му бил да крене што е можно повеќе тежина. А кога фокусот ни е примарно да кренеме што е можно повеќе тежина, автоматски правилната форма не доаѓа на 5 или на 10-ти план. Зашто ни е важно ствари да вежбаме вака? А не вака. Најголемата причина поради која што треба да се фокусираш на правилна форма е да превенираш повреда. Една од работите кои што најмалце сакаш да се случат на почетокот на твојата вежбачка кариера е да се повредиш. А вежбањето со големи тежини, при тоа не обрнувајќи внимание на правилната форма, го гарантира токму тоа. Со неправилно вежбање можеш да си направиш повреда на некој зглоб, да ги оштетиш, воспалиш или скинеш меките ткива како што се тетива и лигаменти, или не дај боже кинење на некој мускул или мускулно влакно. Со билното патување прави две операции на двете рамења, односно воспаление на тетивата, на бицепсот. Знам како изгледа тоа и ви гарантирам дека не вреди воопшто да се жртвува кревање на големи тежини на сметка на неправилна форма. Фокусирате се да кревате што е можно поправилно и кога еднаш ќе совладате некоја одредена тежина, тогаш веќе може да почнете да размислувате да кревате повеќе тежина од претходната. Друга работа која што жртвуваме со кревањето на големи тежини при тоа необрнувајќи внимание на правилна форма е жртвување на соодветен мускулен стимул. Процесот на мускулен раст е прилично наставен. Треба секој нареден пат да правиме што е можно поголема микротравма на мускулите во однос на претходниот пат за нив да ги натераме, односно да им дадеме причина тие да стануваат посилни и поголеми. Затоа што мускулите не немаат мерило за тоа колку килограми ние креваме, затоа кревањето на тежина не е единствениот параметар на кој треба да се фокусираме да прогресираме. За да бидеме целосно ефикасни во теретана, она што сакаме да го постигнеме е да ги стимулираме мускулите што е можно посилно и подобро. Ако се трудиме да креваме што е можно повеќе тежина и да губиме од правилна форма, веројатноста дека тоа ќе направиме е минимална. Запамтете секој пат кога сте во теретана, вашата примарна цел не е само да мрднете тежината од точка А до точка Б, туку да направите силна контракција и целиот обсек на движење во ексцентричниот и во концентричниот дел. Затоа вежбајте паметно, превенирате повреда и направите максимален стимул и бидете ефикасни додека вежбате. Знаеш дека без хемија ништо нема да постигнеш, така? Знаеш дека што поише капсули прашоци пиеш, што поише суплементи зимаш, побрз резултати ќе имаш. Ичне моја мисли, фркни тука парите, купи си што треба, земи си хемијата, нека не те лажат дека само со исхрана се постигнува нешто. Верувам дека добар дел од вас знаат се што се овие работи кои што ги имам во раце, него ги викаат хемија, него ги викаат вештачки ствари, али спортските суплементи и како си имаат своја улога и важност во перформансот на еден рекреативец и еден професионален спортист. Ако толку се добри како што викам дека се, тогаш зашто ги ставам во видео каде што зборам за грешки кои што ги прават почетниците во теретана? Кога бев почетник, а верувам дека добар дел и вас кои биле почетници, инвестирале доста големи финанси, зборам барем за себе, парите што ги заштедував ги трошев во голема мера на спортски суплементи. Да битно ми беше платам шнарина, јадењето, инвестирав, ама не толку многу како што би требало да правам. Таквиот грешен пристап кон суплементите ги става на второ место,
во грешките кои што ги прават почетниците во тератана, а тоа е купување на голем број на суплементи непотребно. Пак се земам себе си за лошиот пример. Почнав да вежбам во тератана, мислам дека уште првиот месец, прво што ми пада на памет да купам суплементи, пошто тие се некои што се забранети и некои што ветуваат сигурен прогрес и парите кои што ги имам заштедено, тогаш памтам дека купив генер и креатин или генер и протеин, кој што кошташ околу 90 денари за 18 години, тоа е сериозен буџет, и ги испив првиот месец и мислев дека добивам нешто страшен резултат, во ствари да не добив фално ништо. И памтам дека бев многу разочаран, се бев како what the fuck, толку пари даваш, а немаш никаков резултат, гарант суплементите не работат, гарант не е до тебе, ти си правиш се што треба правиш. И едноставно сватив дека не е тоа што ми требало моментот и влегов во тој лавиринт кој што многу почетници го прават, ќе ми докупам уште ова што е посилно, што е појако, што продолжи да трошам пари, не сваќајќи дека тоа е ми една голема греша која што подоцна сватив. Ако си почетник во тератана, а под почетник подразбирам некој што тренира 2-3-4 месеци во тератана, инвестирање на големи средства во суплементи и тоа пред да инвестираш во исхраната е една голема грешка, ќе се разочараш од нив ако очекуваш дека тие ќе ти го донесат тој прогрес кој што сакаш да го добиеш, дали станува збор за намалување телесни масти, дали станува збор за големување на мускула маса. Ако си почетник и ако не си имаш средено, не тренираш како што треба, немаш се уште научено да ги изведуваш вежбите правилно, а тоа е голема веројатност ако си почетник, не знаеш колку треба внесеш во текот на денот, немаш соодветен доволен протеински внес на електрати и масти, големите ќе бидат едно големо разочарување. Да не биде сега свет црно дека суплементите се комплетно ѓубри, дека нема никаква корист од нив. Апсолутно си има корист во право време, на право место, за права цел. Како што реков, не ги препорачам за оние кои што се целосни почетници и се уште не знаат како соодветно и правилно да се хранат и како правилно да вежбаат. А ова особено важи за оние кои што се студенти или кои што имаат лимитиран буџет да издвојат за вежбањето. Дефинитивно би ве советувал повеќе да инвестирате средства во храна наместо на суплементи. Затоа што порано или покасно ќе сватите дека храната е онаа која што во голема мера ги диктира резултатите кога станува збор за големување на мускулна маса и за намалување на телесни масти. Добро е Марио, суплементите, вакви суплементи такви не ги бива, не се добри, не кем сакам, треба не треба. Сакам да си купам нешто што да си земам. Пак ќе речам, не е дека се лоши, не е дека не бркаат работа, апсолутно си имаат корист, особено, не го кажам тоа, особено имаат улога и функција кај оние кои што се напредни вежбачи, професионални спортисти и во голема мера им помага за оптимален опоравок од големи перформанси кои станува збор за сила, издржливост. Тие си имаат сосема соодветна функција за нив, но ако си почетник, а верувам дека си пошто си кликнал на видеото, она кое што би го препорачал да го земеш за суп за почетник кој што докажано дека функционира и докажано дека е квалитетно и тестирано и безбедно, што е многу битно, е број 1 whey protein. Whey протеинот котира високо на листата на квалитетни извори на протеин. Една од причините тоа ради својата висок процент на биодостапност, што значи тоа? Биодостапноста значи способноста на телото како може да го апсорбира и користи на протеинот што го конзумираме. Она каде почетниците грешат е во тоа дека не внесува доволно протеини, многу често има дефицит на тоа, така да конзумирањето на висок квалитетен извор на протеин како што whey протеинот ти е нешто кое што би можел да го земеш. И вториот суплемент кој што би го препорачал на секој почетник, креатинот монохидрат. Ако не си знаел, креатинот монохидрат е еден од најтестираните, најдокажаните суплементи во светот на суплементите, тоа значи дека е сосема безбеден и дека е сосема ефективен. Што е всушност креатинот? Креатинот е субстанца која што природно се појавува во мускулните клетки, помага за да имаме подобра перформанс, сила и издржливост кога имаме високоинтензивни напори. Околу 95% од креатинот во телото е складирано во мускулните клетки. И тоа во форма на фосфокреатин. Кога конзумираме креатин преку суплемент, ние ги зголемуваме резервите на фосфокреатин во мускулните клетки. А тие резерви на фосфокреатин му помагаат на телото да создаде на високоенергетска молекула која што се вика АТП или аденозин трифосфат. А затоа што АТП е валутата за енергија во нашето тело, што би значело дека имаме подобри перформанси, дека тренираме, што би значело дека ќе доведе до зголемување на мускулната маса. Земи касни си кој човек не толку ми се лиши од храна, јадеш стекови и ориско, мутав некој. Знаеш дека ние што имаат резултати зимаат хемија, така храната воопште не е битна. Ите како е битна исхраната. И грешката број 3 кој што ја прават најголем процент од почетниците во тератана е необрнување на внимание на правилната исхрана. Ќе бидам директен и ќе ви кажам веднаш на старт дека ако не се храниш соодветно и ако немаш доволен и правилен внес на макро и микронутриенти, шансите за добар прогрес ќе се буквално минимизирани. Тоа не треба да значи дека секој ден треба да јадеш билерска храна како што е досадниот стек и ориз, варен стек и ориз, но од друга страна не значи дека и треба да не обрнеш внимание буквално на ништо што јадеш во текот на денот и да јадеш што ти доаѓа прво при рака или да јадеш што и да имаш
највише преференца. И мислам дека одбивна стакон, правилната исхрана, кај многу почетници дојдат токму таму. Мислам дека мора да дадат една лична храна, константно мора да дадат една достана храна, која што е многу далеко од висината, има денеска толку рецепти, толку видови на храна, кој што може да се бира, кој што буквално може да јадеме различно секој ден и да биде притоа вкусно. Затоа обрнувањето на внимание кон исхраната е една од најголемите фактори кои што ќе ви одлучат дали ќе имате прогрес и каков ќе биде прогрес. Како почетник, еве што треба да направиш за да си ги подобриш и оптимизираш перформансите во тердана. Прво и најосновно, мора да си го средиш пристапот кон исхраната, односно да си имаш редовни оброци, барем 3 до 4 во денот, не мора да се на секој 2 сати како што викаат тие правила. Значи може да биде 3, 4, 5 сати, мора да си го средиш пристапот кон исхраната, да имаш барем 3 до 4 солидни оброци во текот на денот. Повеќе ти е битно да го конзумираш тоа што ти треба во текот на ден, а помалку е битно на колку сати или кога го правиш тоа. И друга работа е многу битно да имаш избалансирани оброци, односно во секој оброк генерално да содржи протеини, електролити и масти. Протеините ќе ги извеам како еден од најглавните макронутриенти кои што треба секојдневно се конзумираат затоа што телото нема способност да ги складира и независно која ти е целта. Буквално се во телото, секое наше ткиво во телото е изградено од протеини. Нашите коски, мускули, органи, кожа, буквално се е создадено од протеини, односно аминокиселини кои што се градени блокови на протеините. Она што ќе варира од личност во личност кога станува збор за конзумирањето на протеините е полот, возраста, нивото на активност, целта. Секогаш таргетирате да конзумирате барем 1,5 грам протеин до 2 по килограм телесна тежина. Фокусирате се да конзумирате протеини од животинско потекло, како што е нели пилешкото месо, телешкото месо, рибата, јајцата, но да не ги забораваме и протеините од растително потекло, иако животинското потекло, протеините од животинско потекло се посупериорни поради нивниот аминокиселински состав. За крај ќе ви кажам, ако не конзумирате доволно протеини, заборавајте на мускулен раст, затоа што мускулите се скоро, ако го тргнеме водата на страна, се во најголема мера изградени протеини, што би значило дека ако не конзумирате доволно протеини, не ни може да има возможен соодветен материјал за тие да се опорават и да растат. И електролитите ни се исто така макронутриент кој што мора да го спомнеме, тоа што се важен и најпрв извор на енергија на телото кога станува особено збор за високоинтензивни краткотрајни напори како што е и вежбањето. Исто како и со протеините, количината на конзумирани електролити во текот на ден зависи од потребата, односно нивото на физичка активност примарно, каде треба се ги заслужите електролитите како извор на енергија и ќе ги поделиме во две категории на кратко, тоа се сложени и прости електролити. Нашиот фокус треба да биде на конзумирање на сложени електролити, односно како што е интегралниот ориз, интегралните санини, интегралниот леп, компирите, благиот компир, овесот, како некој кој што му е потребно на телото повеќе временски период да ги разложи и тоа ни дава по-спор и по-константен доток на енергија. И треба да ги избегнуваме простите електролити, како што се простите шекери, особено оние кои се рафинирани, затоа што се многу сиромашни нутритивно и буквално не ни имаат никаква корист, освен нагол доток на енергија, нагол спајк на инсулинот во телото, кој што после тоа не остава за иронично без енергија. И за крај ќе го спомнам последниот макронутриент, тоа се мастите. Мастите како поим, како име, се многу често демонизирани, затоа што асоцира на нешто што е сало, нешто што е лошо. Иако тоа е многу далеко од вистината, секој нас треба да конзумира во масти во текот на денот. Многу е битно како вид на масти конзумираме. Мастите треба да се конзумираат исто така на секојдневно ниво, отприлика да го фаќаат околу 30-35% од купниот калориски внес во текот на денот. Тие се многу важни од поише аспекти, но ќе ги извојам само неколку најбитни. Тие помагаат во продукцијата, односно на многу хормони во телото, помагаат за транспорт на витамини и минерали во телото. Тие ја создаваат клетошна мембрана. Многу битно како вид на масти треба да конзумираме. Оние кои што треба дефинитивно да ги избегнувате се трансмастите и заситените масти во голема мера. Трансмастите се оние кои што се наоѓаат во рафинираната храна, а заситените масти ги има во месото и млечните производи, како во јајцата, и треба нивниот внес исто така не се претерува со нивното конзумирање, иако е важно тие да бидат конзумирани, додека па трансмастите можеме целосно ги елиминираме и телото ќе не биде само благодарно за тоа. Можеби се ги чуло оние пресмети кои што викаат 70% тренинг, 30% исхрана или 50% тренинг, 50% исхрана. Ќе се кажам дека ако сакаш да имаш вистински резултати во тератаната, тоа што тренингот е еднакво важен како исхраната, односно 100% тренингот и 100% исхраната. Фокусирајте се да јадете квалитетно, фокусирајте да имате паметен избор на намирници, фокусирајте се да имате добар сон, на макронутриенти секој ден. Не може да натренирате лоша исхрана, ова особено важи за оние кои што сакаат да намалат на телесни масти. Ја бев оние почетници кои што мислеше дека само со вежбање ќе постигне тоа што го сака, ама за брзо сфатив дека ако не се храним соодветно, нема да може да постигнам тоа што го сака.
часак. Фокусирате се на исхраната исто како што се фокусирате и посветувате на тренингот и ви гарантирам дека за многу побрз период ќе видите резултати отколку кога би само би вежбале и не би се посветиле на исхраната. Пред да се вратам и да си го довршам тренингот, имам неколку работи ти кажам. Пред се фала ти што го гледаш видеото, се надам дека имаш кликнал на subscribe, ако немаш кликни одма. Исподели го со некој кој што му треба совети, ако е почетник, сака да дознае нешто повеќе околу тоа што да не греши. Као што ви кажав денешните работи, трите грешки кои што најчесто ги прават со почетниците се: креваат повеќе дежини што треба и ја жртвуваат формата на сметка на тоа, не брнуваат доволно внимание низ храната и купуваат непотребен број на суплементи за почеток. Пробајте не ги правите овие грешки како почетници, ветувам дека побрзо ќе видите резултати. Превенирате повреди и ќе заштедите сега го пари. Всички, тоа е тоа за денеска. Се надам дека ви се допаднало што го гледавте. За крај пак subscribe, лайк и се гледам во ново видео. Let's!